Добро дојдовте во петочното издание Магазин со Томич. Почитувани, вечерашната тема е навистина необичаено, не е експлоатирано многу во медиумите, едноставна причина бидејќи никој не сака да допира врел коста. Јас тоа го правам со љубов сите овие 25 години во моите програми со единствена цел да ставиме крај на хаосот, на бандитизмот, криминалот, антимакедонизмот и се тоа на што значи Македонија со единствена цел да ја нема од геополитичката мапа на светот и глобусот. Не е ова дефетистички начин на артикулирање, туку вистински. Зато велам и предлагам како автор на овој проект и автор на оваа емисија, наслов, потикнат од вас, вашите реакции, и баравте да се обратам со еден ресет за Македонија. Токму тоа, анализата за вечера со која ќе ја започнаме емисијата, претходно да најавам мојата соговорничка, а тоа е академик Катица Чулавкова. Добро вечер и добро дојдовте. Задоволствам сме што ќе бидеме заедно овие 60 минути. Еве, почитувани, анализата е, како што реков, Македонија, ресетирање по сите шевови. Благодарам на Охрид 24, порталот кој ме следи и кој ги објавува моите творби. Тема Македонија ресетирање по сите шевови е критично и суштинска за разбирањето на еднината на Македонија во контекст на глобалните и регионалните предизвици, како и домашните структурни проблеми. Македонија стои пред потребата од длабок процес на ресетирање на сите пори на општеството. Тоа не значи само технички проблеми за законодавството или правните оквири, туку и значајно напредување на културата, на вредности. Почитувањето на македонскиот јазик, заштитата на националниот идентитет и борбата против корупцијата и криминалот се клучните компоненти на ова ресетирање. Само со политичка зрелост и правилна реформа може Македонија да очекува да остане и да напредува во иднина. На прашањето дали Македонија може да се ресетира по лесните години на политичкото економско нестабилност, корупцијата, институционалните институции, не само теоретски, туку и практични и многу актуелни. Во овој контекст важно е да се затегне кризата во која се наоѓа земјата и се можни причините за сето тоа. Под еден, историски контекст и фактори на нестабилност. Македонија како мала, балканска земја помина низ бројни турбуленции од независноста 91-та година преку политичките и етничките конфликти до економските проблеми кои имаат и денес. Овие прашања вклучуваат државните институции под стрес, подолготрајниот период на неверојатна власт СДСМ и Зоран Заев, земјата се соочува со институционална инфериорност и слабости во правосудството, што создава чувство на недоверба кај опозицијата. Корупција и невработеност и покрај економскиот раст, корупцијата и невработеноста остануваат две од најголемите бариери на стабилен развој. Поголемиот дел од населението се чувства представено и во вистинска смисла, односно економски политички опции, како конфликти и геополитички притисоци. Македонија исто така е изложена на геополитички игри, особено во однос на Европската унија. Од една земја која под притисок не дозвола условува за членство во Европската унија, но одговорот е да ја задржи својата национална и културна идентичност. Со тоа се постава прашањето дали Македонија ќе може да ги прекине историските политички поделби и да создаде стабилна и основа за својата иднина. По два, ресетирање на политичкиот систем. Ресетирањето на Македонија мора да започне со чистотата на политичките и економските структури. Не може да се оди напред без радикални промени во поглед на владење или функционирање на институциите, проблемите кои мора да се решат. Реформа на правосудниот систем, спроведувањето на реформи во правосудството е клучна важност. Потребен транспарентен и независен судски систем кој ќе обезбеди делотворност и ефикасност во казнувањето на криминалот.
Без правосуден систем, кој е независен од политичките интереси, нема успех за која било реформа. Реконструкција на политичкиот систем, за да се постигне ресетирање, мора да се променат фундаменталните промени на политичкиот систем. Во моментов Македонија е поделена на два главни политички блока, а ова поделеност ја блокира можноста за конструктивен диалог и решавање на проблемите. Новата политичка култура мора да се гради на принципите на владење на правото, транспарентност и отвореност. По 3. Социјално-економско ресетирање. Ресетирањето не може да биде само на ниво на политиката и институциите, туку исто така да вклучува и економски мерки кои ќе треба да се одржи на одржлив развој. Македонија се соочува со економски проблеми, а структурните реформи во економијата ќе бидат клучни за идниот успех. Неопходно е да се инвестира во инфраструктурата и образованието. Стратегијата за економски раст треба да се базира на инвестициите во инфраструктурата, технологијата и образованието, што ќе создаде одобрена иновативна економија. Креација на нови работни места и поддршка за малите и средни предпријатија е клучна. Нова социјална политика, а тоа е социјалната политика, мора да се базира на принципите на правењето и еднаквост. Намалувањето на сиромаштијата и социјалната нееднаквост ќе обезбеди долгорочна политичка економска стабилност. Под 4. Геополитички предизвици, интеграција во Европската унија. Македонија мора да го има својот потенцијал за интеграција во Европската унија, но промените не треба да бидат значителни на оваа национална идентичност и култура, самосвест. Европската унија и членството е важен фактор за стабилност, но само ако се реформира, интеграцијата е основана на реалните, а не на имплементирана на сила. Македонија треба да се води по принципите на патот на реформите, при тоа запазувајќи ги своите историски и национални интереси. И финале, ресетирање на Македонија по сите шевови е сложен и многу комплексен процес кој ќе бара вложување на напор од сите институции и политички актери во земјата. Меѓутоа, ако Македонија навистина сака да биде дел од европскиот контекст, ќе мора да започне од натрешната реконструкција. А тоа значи суштински промени во политичките, економските и социјалните структури. Ќе замолам еден джингл и се враќам во студиото. Да, драги мои, изворно ви ја интерпретирав колумната која денеска излезе во Охрид 24, еден референтен портал кој преферирам да го следите. Неот и таму пишува, но имате што да слушнете. Госпоđата академик Катица Ќулавкова е предизвик вечерва да ја третираме оваа тема, за ова што навистина ќе имате што да слушнете и да се запознаете. Госпоđа Ќулавкова, важите за една од големите поддржувачи не на македонизмот, тоа не го велам македонизмот, професор кој навистина, додека пред да дојдем на телевизија, пријатели мои кои бевте вие професорка и им предававте на времето, беа одишевени и велат, господин Томич, со задоволство ќе ве гледаме. Имавме што да научиме од професорката. Знам и да подсетиме, подпредседател на најреферентната институцијата е ПЕН. Како подпредседател кажавте за мене, дека навистина живеат на овој свет. Таа силна порака ја испративте до сите, велите вака, ќе парафразирам. Нема народ во светот кој сам себе се нарекува македонски, освен тој кај што живеа. Нема народ во светот кој вели дека збори македонски јазик, како освен мојот народ македонски. Дали има почитувани посилно од овие две клучни, силни пораки упатени на најсветскиот форум кој се грижи за националниот трезор на државите светот. Певе, во контекстот како ќе го коментирате се тоа? Па добре, јас би дала еден коментар на ова што вие го кажавте како мото, но би сакала нешто друго да додадам веднаш после тоа. Значи, тогаш експлицитно и имплицитно укажав на фактот, бидејќи се водеа се уште и преговори,
тоа беше пред потпишувањето нели на Преспанскиот договор, Така. дека Грција имала нелегитимно право, имала можност при создавањето на новата грчка држава на почетокот на 19 век да се декларира народот грчки Така. какво потекло има. Тие кажале дека грчкиот народ во минатото се викал Хелени, Така. се викал Юнистани, Да. Ромеи, а никогаш не се викал македонски народ. Така. Тие грците не биле македонци. Значи, оние пропуштија својата шанса, ако веќе некаде во нивната колективна свест постои сочувана е таа идеја дека се они македонци, можеле тогаш да се декларираат и во уставот, во преамбулата да кажат ние македонците. Или некогаш не викаа македонци, они тоа не го направија. Ама ние тој аргумент во преговорите воопшто не го искористивме да им кажеме дека они го исцрпеле своето право уставно предвидено нели со актите на Обединетите нации. Ние сме го искористиле тоа свое право и сме кажале дека сме македонци, сме се повикале на македонскиот континуитет. Според тоа не требаше да има спор околу идентитетот на името, на народот, на јазикот и во таа смисла правото на македонска држава на кое што ние се повикуваме и што го имаме де факто. И штета е што нели тука мислам дека и преговарачите не ги искористија сите механизми фактографски, нели механизми кои ни ги нудат меѓународните договори, почнувајќи од оние конвенции на УНЕСКО, на Обединети нации, на УНЕСКО и на Европската унија. Но јас сакав нешто друго, ако ми дозволите да кажам вечерва. Значи, прво, се уште трае седмицата на жалост. Ние овој разговор го договараме веќе неколку недели и се испостави дека нели го испланиравме денешниот ден. Не знаевме дека ќе се случи тоа што се случи. Малку е да кажеме дека се случи една трагедија и јас сакам сепак да кажам дека лично сакам да искажам сочувство до сите семејства кои загубија нешто што е неповратно, ненадоместиво, непроценливо и така натаму. Изгуби градот Кочани, а изгуби и цела Македонија, пошироко и светот, бидејќи и светот покажа емпатија на прво место соседите, но потоа и многу други држави од цел свет покажа дека се чувствителни, дека ги допре оваа трагедија, дека во неа видоа трагедија која ги надминува границите на локалното и затоа многу држави нели понудија да помош, медицинска првенствено, но и морална, што е многу значајно. Нашата држава добро се организираше, предпоставувам владата тоа добро го менаџирала да ја организира помошта во најкраток можен рок и затоа да се надеваме дека натаму бројот на жртвите дека е засега нели фиксиран бројот на жртвите, дека нема да има повеќе жртви и дека тие што останаа живи ќе заздрават колку што е можно подобро и така натаму. И во таа смисла да им искажеме благодарност на сите кои помогнаа од Бугарија до Србија, Словенија, Грција, Италија, Германија, Австрија, Шведска, Израел и така натаму. Така што тоа мислам дека бевме должни да го кажеме на почетокот, па можеме после да... Да. Па не само тоа, ако би дозволите, Македонија докажа секој дека е држава која никогаш не ги затвора своите порти на срдечност, на помош, солидарност. Од причина што исто ја добила цаа солидарност на тој Кобен ден 26. јули, каде што светот несебично ми даде подршка и помогна. Но не само тоа. Македонецот, вистинскиот македонец, ако ми дозволите, не знае да се лути, не знае да лаже, да краде, да се реваншира. Но за жал бројката на таквите малку се намалува. Па гледате, вакви трагедии покажуваат дека на морално, на емоционално, на психичко, па и на некое идејно, да кажем, ниво, ама првенствено на морално ниво, на ниво на човечност, светот не познава граници. Така е, согласно.
И кога се работи за трагедија, си чувствуваме болка, кога се работи за некоја успех или радост на светско ниво, независно од кое локално или регионално подрачје некој потекнува, сите ја споделуваме радоста, генерално е така. И токму од тие причини трагедиите покажуваат дека сме си недоволни кога сме затворени во сопственото локално подрачје и во сопствената ограничена, како да кажам, јазично, етнички, верски и така натаму заедница. Дека треба да се отвараме, да соработуваме, да има едноставно на духовно ниво можеме да соработуваме независно од нашите разлики. Така. Да, правиме еден малце, не еден вакуум, нема тоа вакуум, еден увод. Ја во претходната колумна не сакам да се случи тоа, но кога видов дека на болката, јас плачам, професорке, плачам заедно со мајките, татковците, заедно моето семејство, на починатите. Ако ми верувате, оваа колумна денеска ја пратив на мојот син, на телефонскиот број на мојот син. Верувајте ме, ви кажувам. Сочувствувам и со вас, да. Тешко е да изгубиш син, дете, а особено татко да го погреба својот син. Но во контекст на се тоа, кога видов на солидарноста да изразат почит кон починатите, кога видов герила, можам, храбар сум со тој збор, која била инкорпорирана во изминати години во така наречени невладини организации на Сорос, на длабока држава, ми пукна завесата. Филмот викам, не дај Боже, Слободане, ќе помине погребот, дали од петок, од денеска вечерва, ќе се организираат и слушам по социјалните мрежи и коментарите дека сака да ја злоупотребуваат и да користат тоа сценарио што беше во втор коњски скок, како што беше 2016 во Македонија со шарена револуција, пред 5 дена колку доаѓа во Србија, истиот ден во Унгарија. Како го коментирате тоа? Значи, за луѓе кои имаат деструктивни цели, кога велам луѓе, мислам и на сите оние инстанции, институции и фактори, нели, кои ги имаат тие цели и кои преземаат одредени мерки да искористат некоја трагедија за да, нели, си дојдат поблиску до својата цел. Значи, кога постојат некои такви трагедии, нормалните луѓе, нормалниот свет е емпатичен, се сочувствува, го вади од себе, од својот дух, најдлабокото во смисла на страдање, во смисла на болка, во смисла на стануваат сите подобри. На некој начин трагедијата не тера да станеме подобри, да помогнеме, да споделиме да се коригираме, помош, да се коригираме, така. Значи, ама важно да го извлечеме она што кај нас е добро во хумана смисла на зборот. И човекот, како што велам, јас понекогаш се раѓа како човек, ама во текот на животот постојано треба секојдневно да станува човек, да ја докажува својата човечност. Трагедијата е момент кога треба максимално, нели, да се препознаеме себе си и својата човечност и да ја пружиме помошта на тој кому што му треба. А ние сега имаме од друга страна ситуација овде, кога од една страна едни луѓе даваат максимум од себе, дури и повеќе од максимумот. И така, значи се работи за медицински кадри, се работи за политички кадри, се работи за различни структури кои што, нели, се вклучија во помошта за да се обезбеди помош што ја добија нашите настрадани млади луѓе, а во исто време некој прави сценарио за да потикнува на протест и токму во време на трагедија да решава некои политички проблеми или да ги злоупотреби слабостите на системот за да... На што се должи тоа, ве молам? За некоја своја нелегална цел, да речем. Зашто се должи тоа? Дали неказнивоштото во државата е закон? Во овие 35 години, кај што пред нас, пред наши свесни очи, се прават криминали, се прават предавства, безчувствителност кон националниот трезор и денеска истите тие
според шпекулации или народот збори, дека се фондатори, финансиски потенцијали, испраќаат пари, дали од Дубај, дали од Германија, дали од Франција, од било каде, да се направат некој хаос во системот, во државата. Добро, ние се покажавме изминативе години, мислам особено од 2000-2001 наваму, дека сме, мислам дека и од самиот почеток од 1992, дека сме подложни на влијание од странство, имаме некој комплекс на помала вредност или што, постојано ги прифаќаме и сугестиите од повисоки инстанции или од инстанции од така наречениот демократски запад, од развиените демократи и така натаму, ама прифаќаме и сугестии кои воопшто не се дел од нашиот интерес, да кажеме, или толку многу се трудиме за да прикажеме дека тоа е дел од нашиот интерес, што навистина правиме стратешки грешки. И сега ние сме формирале и законски сме легализирале толку многу невладени организации, кои се трансмитери, пренесувачи на некои политики кои не секогаш се поддржувачи на македонскиот интерес. И како такви тие исполнуваат други агенди, други интереси, други сценарија, точно така. И извежбани се, инструирани се, ние гледаме дека дури и еден обичен, мислам, мал протест навистина на длабока тага на младите се обидуваат да го инструментализираат за некоја своја цел. Верувајте ми, ги детектирав. Представници на длабока држава беа во 2-3 центри, особено во главниот град. Се лоцирани, камерите ги фатија. И викам, Боже, заре може и во оваа тага. Тоа е парадоксот. Од една страна, обични луѓе или луѓе кои навистина од длабока побуда на тага отишле на да речеме полчасовно молчење на плоштадот и велат дека тоа била потресна сцена затоа што навистина молкот бил неиздржлив. Тишината била гласна. Сите го почувствувале како болка. Од друга страна, некој сето тоа го става во друго сценарио и последниве денови како да се води како да се индоктринираат младите дека навистина токму сега е часот за да се делува политички и да се направат длабоки резови во постојната власт. Дали може да се случи тој ресет на Македонија по сите шевови? Со оглед дека е надов во колумната една вистинска фактографија, што е тоа што нам ни недостасува и како диагноза што болуваме? Значи, Слободан, според мене, за да се направи темелно коренито ресетирање, односно промена на одредени структури, на одреден режим, на одреден систем на владење, политички систем и така натаму, прво треба да се тргне од промена на моралниот кодекс, на моралниот склоп на луѓето, на општеството и на оние кои што ја водат државата. Значи, без промена на моралните вредности, на системот на морални вредности, ние нема да направиме темелна промена на нашиот општествен систем. Зошто? Затоа што формални промени лесно се прават. Ама суштински, за да се променат, навистина треба да имаме конечно да сватиме дека не може државата да ја водат луѓе кои доаѓаат само за личен интерес, финансиски интерес, за лично збогатување. Значи, да, важно за личен и семеен интерес, за лечење на некои лични комплекси, фрустрации и така натаму. Тоа значи дека треба сликата на свет и сликата на политичкиот свет да ја смениме кај потенцијалните претенденти да дојдат на позиција на власт, затоа што до сега доаѓаат оние луѓе кои, мислам, буквално се веќе како да се подготвени да ги искористат сите бенефити од власта за себе, наместо да дојдат со некаков идеал, наместо да навистина работат за општо добро. Веќе поимот општо добро во Македонија изгуби секаква вредност. Дури стана мит,
Никој не верува дека постои некој општо добро и дека навистина некој всушност работи нешто за интересот на Македонија, на македонската нација, на македонската држава или на македонската наука или на наука или култура или уметност. Не веруваме затоа што премногу сме заситени со вакви искуства последниве 30 и нешто години, нели, искуства кои ни го кажуваат обратното. Обратното, значи, постојано се соочуваме со конкретни примери на корупција, постојано се соочуваме со примери на лакомост, поданички однос, релевантните, многу умни, корисни предлози што ги даваат, например, граѓаните, интелектуалците, професори, некогаш и академици, не се процесуираат. Еве, например, конкретно ќе наведам нешто што во овој момент ми се чини важно. Со децении викаме дека Македонија треба да се избирачкото тело на Македонија треба да се обедини во една единствена изборна единица. И само така ќе може да дојде до израз реално гласот на народот, реално ставот на избирачите, намерата на избирачите. Оти вака многу манипулации се прават и многу неправедни решенија. Сите мали партии никош нема да дојдат до израз во парламентот. Тоа значи дека ние формално се залагаме за диверситет некаков и политички и идеен и културен, ама де факто во парламентот две македонски партии остануваат и еве едва и влезе, нели, левица со неколку пратеници и од албанскиот блок исто така некои партии се, друго е во некоја коалиција. Меѓутоа, ако сме една единствена изборна единица, мислам дека многу пообјективна таа слика ќе биде и многу покорисна за еднината на Македонија, бидејќи Македонија е во извесен идеолошки, ама и системски ќорсокак, во заглавена во некои такви погрешни или несоодветни, да ги наречам, решенија, а се започнува исто така од системот, значи моралниот систем и уставно-законскиот систем. Според моје длабоко убедување, 91 година ние донесовме устав кој ги задоволуваше сите високи европски критериуми на граѓанска држава и општество, ама и начинот на уредување беше демократски, пар екселанс. Тоа го потврдија врвни самиот арбитражната комисија донесе Бадентери, другите кажаа дека е тоа на Словенија. Уставот и македонскиот устав отвора порти да бидат дел од европските. Се во согласно со стандардите на државите на Европска унија. Како тоа одеднаш се трансформира? Започна, значи, деструктивниот процес на разградување на се што представуваше граѓански систем и ние влеговме во етнопартиски систем. И како и да реагираат етничкиве партии, според мене тоа они не се дел од демократскиот систем. Тоа е етнополитички систем и тој не води во криза, од криза во криза. Се продлабочува кризата, бидејќи постојано најдуваме на уцени, на условувања, коалициски, партнерски условувања, кои не се прашање на диалог, туку се прашање буквално на договор некаков, на некакви односи кои не се својствени за демократијата. Пазарење. Па на некој начин, да. Би сакал да се задржам за и околу јазикот како национален код. Каква е состојбата со македонскиот јазик денес? Дали гледаме процес на постепено маргинализирање? Па еве сега ние деновиве и за вчера требаше, нели, Уставниот суд да заседава. Веќе еднаш ја одложија седницата затоа што имаше закани се еден збор. Силен притисок, еве да го наречеме политички. Убаво го пакувавте. И, значи, наскоро треба да очекуваме таа седница да се одржи. Јас, во име на тоа што го напишавме пред неколку години, 7-8 години веќе има, мислам 2018, беше 2017, заедно со сегашната председателка Силјановска Давкова и со Симона Груевска-Маџовска. Мислам дека таа декларација треба да ја погледнат, затоа што она што го кажавме таму
проценти, не знам колку проценти главно беше усвоено, не усвоено, туку совпадна со ставовите на Венецијанската комисија. Значи бевме на прав пат, укажавме на решенија кои се функционални, кои се проевропски или кои важат во рамки на Европската Унија и ние немаме право да отстапуваме од тие европски конвенции, стандарди на решавање на јазичните прашања. Нели, до толку повеќе што претендираме да бидеме дел од таа Европска Унија. А ние де факто со барањата кои се радикални за двојазичноста на државно ниво, ги прекршуваме тие европски стандарди и придонесуваме кон нефункционалноста на државата, неекономичноста на институциите, во секоја смисла неекономичност, и финансиска, и временска, и трудова, и така натаму. И го делиме општеството, значи делиме луѓето на јазични заедници, значи немаме само заедници етнички, туку јазични, верски и други. И сега јазичните, особено, видејќи јазикот, знаете како, во верата дури и да се припаѓаме на различни вери, ама верите некаде се допираат. Така. А со јазиците, особено ако два јазика припаѓаат на две сосема различни групи на јазици, ние ќе останеме секој во својот свет, нема да имаме диалог, нема да имаме разбирање, нема да имаме заеднички соживот, што го посакуваме сите, нели? Заеднички соживот можеме да имаме само ако имаме единствен јазик на разбирање. Значи, тоа така наречениот лингва франка, јазик кој што, како што бил на времето латинскиот, да кажеме, иако постоеле многу народни јазици и во Германија, и во Италија, и во Франција, и во Велика Британија, и така натаму, и така натаму. Ама латинскиот бил јазик на институциите, и јазик на интелектуалните структури, и така натаму. Никаде немаме случај познат да во војска или во полиција или во медицината или кажете во судството да се употребуваат официјално да се употребуваат два јазика, а некој како поединец, како граѓанин, ако посака на неговиот јазик мајчин да биде преведено некој текст, тој може приватно Не се обезбеди. да си обезбеди или преку институцијата, ма ќе си плати, па ќе добие. Никој не забранува да имаме превод дури и на такви, нели, текстови, одлуки, решенија и така натаму. Ама тоа во Франција тоа го научив. Значи во сите преговори кои правевме декларација за јазичната разноликост на ниво на светот, светската декларација за јазична разноликост, секогаш рекоа да, имаш право да го користиш твојот јазик за одредени потреби, нели, кои излегуваат во овие рамки што се вообичаени, нормални, стандардни, ама за тоа ќе си се погрижиш сам и ќе си го... Да се организираш. Еве како коментирате најсвежо, господинот Доналд Трамп направи една револуција во моменталниот чип на сите држави, и европски, па еве кај нас да речем на балканските региони. Го официализира англискиот јазик како официјален јазик во Америка. Знаете таму, од можните 200 нации во ЮН, нации, таму има 225 нации. Што сакам да кажам, дека повеќе од светската организација. Како е можно кај нас? Ако мултикултурализмот не е закон во Британија, Франција, Германија, каде што има многу процентуално од другите држави, другите народи, таму е официјален англискиот, францускиот и германскиот. А канас, конечно, Али Ахмети се заканува со дестабилизација. Не заслужува да го спомнам вечерашниот магазин, но навистина ми дава за право што се заканува на највисоката институција, тај Уставниот суд, да слободно работи и да се врши дејноста. И на крајот, на краиштата, американската амбасадорка да дојде, не го зборам негативна конотација обратно, да изјави судот мора да си работи како што мисли. На што се должи тоа? Значи, прво, мултикултурализмот како стратегија, која едно време беше нели поактуелна во Европа, да. И политичките искуства, и општествените искуства, и научните, докажуваат дека мултикултурализмот на ниво на општествени заедници
на ниво на општество постои речиси во сите држави. Туку речи нема држава која не е мултиетничка или мултијазична. Тоа секако, меѓутоа. Земете ја за пример Јужна Америка, земете ја Англија, земете ја Шпанија и така натаму и Југославија беше мултиетничка, беше мултикултурна. Меѓутоа тоа е цела Византија била мултиетничка и мултикултурна. Цела Отоманска империја била пар екселанс, па и во времето на античка Македонија, значи сите големи империи се мултиетнички и мултијазични, но државата на државно ниво, тука кај нас прават огромна грешка, што го мешаат општеството со државата. Државните институции и особено на државно ниво, тие мора да работат функционално на еден државен јазик службен. На локално ниво и приватно или во училиштата, во основно училиште за потребите, нели, да се учи мајчиниот јазик, може да се создадат услови за тоа. И кај нас имало такви услови уште од многу одамно, уште во Југославија. Ама вие да воведете втори јазик од тотално различна јазична група во владата, во собранието, во високите државни органи, мислам дека е штетно и јас и апелирам до албанските политичари. Им нанесуваат голема, како да ви кажам, не травма, туку штета на младите албанци, затоа што ги отуѓуваат сосема од Македонија и како држава и како општество, а они живеат во Македонија, нели? Родени се во Македонија. Така, а на 20, 21, 25 години повеќето од нив, нека се прават, мислам, испитувања, прецизни статистички, меѓутоа повеќето од нив не зборуваат македонски и дури ако знаат, одбиваат да зборуваат, но за жал многумина не знаат. И своите деца не ги учат, да речем. Така. Значи, морам да кажам тука нешто, можеби не сум во право. Но, сметам дека едно е да се залагаш за сопствени јазични права, како национално малцинство. Тоа е категорија, тоа е термин што го користи Европска унија и сите меѓународни институции. Значи, малцински заедници или национални малцинства, minorities. А ние само тука имаме, нели, тој комплекс да го употребиме, па измислуваме најразлични субститути. Значи, во малцинствата треба да се интегрираат во општеството на тој начин што прво јазикот е интегративен фактор на кохезија, за да може да функционира државата нормално. Второ, да се живее во гето, во изолација, никому не му донело ништо ново, ништо добро, нели? И иднината на државата така им ја одземаме со тоа што им одземаме услови, не им даваме за да го учат македонскиот јазик. Разбирате? Да. Веќе некои млади албанци и да сакаат да го учат македонскиот јазик, фактички до средно образование они немаат услови во рамки на нивното регуларно школување. Затоа мислам дека треба да се вратиме барем на законот од 2008 кој даде максимум што може да се пружи за јазичните права. Но тоа ми беше поентата. Веќе не станува збор за борба за сопствените јазични права. Станува збор за борба веќе против стекнатите македонски јазични права. И тоа мене ми е многу индикативно и проблематично и тука не треба да се попушта, затоа што сепак идејата е Македонија да биде функционална држава, одржлива како се вели, да има трајност, да има вредност, младите да останат тука да живеат. И мислам дека секоја ескалација и радикализација на јазичните барања оди на штета на македонскиот јазик и на штета на обединетоста на интегритетот на Македонија, унитарниот карактер на Македонија. Да. Имаме ли доволно заштита на јазикот на меѓународно ниво? Па имаме. Меѓутоа, ако ние продолжиме со овие трендови, бидејќи знаете кога ќе видат од надвор субјектите, да ги наречам правни, државни и така натаму, дека внатре кај нас одстапуваме од се што ни е стекнато право историско и цивилизациско, тогаш сите што имале некогаш некакви си хегемонистички претензии,
нели, во нашево балканско обкружување, во нашето соседство, почнуваат, велат сега е моментот и ние да добиеме нешто што мислиме дека треба, нели, бидејќи ние сме тука мешани. И ние не треба да имаме анимозитети меѓу народите на Балканот, особено меѓу блиските соседи, срби, македонци, бугари, грци. Затоа што ние во минатото толку многу сме живееле заедно со илјадници години, не само со векови, толку многу сме се мешале и семејно и во комуникација, и во Југославија, и во претходните, нели, формации, империи и така натаму, што навистина имаме одредени места на споделена меморија, одредени точки на заедничко паметење, и имаме мешани семејства и така натаму. Но тоа не значи дека ние имаме право да забраниме или да ограничуваме бугарите нешто околу нивниот јазик, или ниту пак они имаат право за нашиот јазик да велат дека е нивен дијалект. Прво јас како писател, второ како човек кој што сепак се занимава на некој начин со истражување и на јазичната проблематика, можам да ви гарантирам, тврдам, бидејќи читам од научна литература до филозофска, психолошка, астролошка, дневно-политички вести, телевизии, драми, театар, романи, поезија и така натаму. Разговарам со луѓе, одам таму релативно, да кажеме, често. Имам многу пријатели и блиски. Македонскиот јазик и бугарскиот се толку многу оддалечени, што навистина понекогаш треба да се замисли човек што значат некои реченици, да се учи треба бугарскиот јазик. Не знам зашто кај нас не се овозможи опцијата на изборен јазик. Еден изборен јазик и јужнословенски, например. Па некој нека учи српски, некој бугарски и така натаму. Бугарскиот треба да се учи. Бугарскиот е многу оддалечен од македонскиот, по многу нешта, од акцентуација до синтакса, до исти зборови значат сосема нешто друго. За исти предмети имаме различни зборови, значи и по однос на така наречена синонимија и по однос на хомонимија имаме проблеми, додека заедничкиот живот понов, да речеме, со Србија, со Хрватска, Црна Гора и така натаму, на ниво на синтакса и особено на семантика, на значење, многу ни се поблиски, оти сме споделувале исти политички живот, исти структури на држава, нели, исти театри, ист културен живот, иста музика, мислам слична и така. Така што мислам да кажеш дека еден официјален јазик кој се учи на универзитети, кој е признат во групата на европски јазици, кој е признат во групата на словенски јазици, кој си има значајно место и огромно богатство со сопствен дијалектен систем, каков што е македонскиот. Да кажеш дека е тој дијалект на еден друг јазик, на бугарскиот или на било кој, значи дека навистина не само што правиш огромна грешка, туку навистина повредуваш елементарни права и на човек и на народ, и поединечни и колективни. И повредуваш научни ставови, ме разбирате? Да. И затоа нам науката фактички ние од полза, ние со помош на научните факти, аргументи, треба да ги одбраниме сите оние права што сме ги имале, сега се обидуваат некои да не ги земат, или што права кои да кажеме, почнуваме сами, од кои што ние самите почнуваме да се откажуваме. Инаку морам да кажам, бидејќи ги спомнав и србите и бугарите, бидејќи толку коректно се однесуваа во време на болка и на криза, кога ни требаше помош. Последно е што ни треба сега да поттикнуваме конфликтни прашања со нив. И замерам на една телевизија која пуштала пред 2 дена вечерта филм во кој што се е прикажан еден период од бугарската понова историја, нели, поврзана со фашизмот и така натаму. Тоа не е коректно, тоа не е тактично и во тоа гледам обид да кога за се обструира, да се осуети појавата на добри емоции меѓу народите, меѓу соседните народи. А ние можеме да обстанеме сите народи, не само ние сме можеби најмали, но и бугарскиот, и српскиот, и црногорскиот, и босанскиот, и хрватскиот, можеме да обстанеме потрајно само доколку бидеме поврзани културно прво, образовно, културно,
нели по однос на одредени економски, безбедносни прашања, ама по дух да бидеме блиски, значи да бидеме пријатели, да имаме дијалог. Меѓутоа и од другата страна да бидат искрени во намерите. Се разбира. Знаете зашто ти јас велам дека тоа го реков нормално, да. Јас и сега ќе кажам, кога ви е најтешко почитувани, ќе видите кои ви се пријатели и кои ви се тешно не сакаат. Но еве да се префрлиме на сето одно. Бидејќи имам околу 15 минути, али сакам се да опфатам. Катедрите на македонски јазик. Убаво се сеќам, кри крајот на 70-тите години, 80-тите, имаше катедра на македонски јазик, македонисти, кои беа од целиот свет, матене во Охрид се собираа. Нели е тоа еден голем предизвик визави сега што ни се случува? Значи, семинарот за македонски јазик, литература и култура се уште постои. И дали си стежар? Некогаш на почеток на август, некогаш на крајот на август. Да, постои, меѓутоа мислам дека би можело со поддршка на ректоратот и особено со поддршка на државата и со соодветен буџет, зашто да доведеш стотина и повеќе македонисти од светот или индивидуи кои сакаат да го учат македонскиот јазик. Меѓутоа тие се представници на светот. Треба да се обезбедат соодветни финансиски услови. И последните години мислам дека наидуваше семинарот на финансиски проблеми, да, ограничување одредени. Така што навистина тоа да е една сега платформа извонредна и научна и образовна за да се шири љубовта према македонскиот јазик и што е најважно знаењето према македонскиот. Сакав. Бидејќи тие се представници на многу држави во светот. Да. Тие се фактички амбасадори. Нашите амбасадори културни, така да. Јазични. Ајде одиме да договорите што мене многу ми значи да ве прашам за и моја општа забелешка, штедните договори за Македонија. Да го речеме, еве преспанскиот, октруирани, сите се октруирани под присила. Ајде за преспанскиот да збориме. Преспански договор кој самиот председател Ѓорѓе Иванов излезе со една информација на една пресконференција дека името е продадено за 150 милиони евра. Вака сега, јас не можам во тие аспекти да навлегувам. Добро, кажете ми за тие штетни договори. Нити се обидувам, тоа има начин да се... Дали се целисходни, ве молам? Значи, нема да навлегувам во тој аспект. Меѓутоа, од почетокот сметам дека не требаше да дојде до таков преспански договор, бидејќи тој преспански договор ги надминува рамките што претходно ги имавме, дека нема да се дискутира за идентитет, туку само на име на државата. Напротив, овдека се дискутираше конкретно во сршта на идентитетот, оти се дефинира што е македонски идентитет во Грција, Северна и во Грција воопшто, што е македонски идентитет во Македонија, како ќе се вика македонскиот народ, како ќе гласи во нашиот идентитет, како ќе се испишува во официјалните документи. И конечно дали ќе имаме право и понатаму да говориме за македонски народ или ќе говориме само за граѓани на Северна Македонија. Само едно, дали преспанскиот договор навистина донесе европска еднина или отвори нови слабости во нашиот суверенитет? Се разбира дека преспанскиот договор само ја влоши ситуацијата. Најмногу изгубивме ние. Мислам дека е тоа нефер договор, мислам дека е наметнат договор. Не знам дали е купен, не ме интересира тоа, меѓутоа знам дека вон сите стандарди предвидени за идентитет на Обединети нации и мислам дека треба, ако веќе се ресетираме, треба да се ресетираме по однос на Уставот од 1991 година, да се вратиме на тој Устав и да почнеме одново да си го сочуваме. Името што го имаме, зашто името, како велат, името е и суштината, идентитетот, оти символично или не, името сепак е нашиот подпис и историски, и современ, и тоа сме ние, така. Замина владата на Бајден, која се закани со известна наредба, кој ќе говори веднаш на таква листа, ваква листа, сите Бенетон бој. Но како договор? Значи, преспанскиот, меѓу другото, ја укинува и слободата на изразот. Како можеме, еве, јас пишувам, меѓу другото, нели, есеи, студии,
кои допираат и прашања кои се културолошки, македонистички и така натаму. Како смеете? може да не спомнам, да не се изразам на слободен начин и на аргументиран начин? Оти за мене слободата е и аргументираност, нели? Така. И јас имам своји аргументи или некој друг од нашиве хуманистички области. Значи, некој политичар, па нека и од највисоко ниво, нели, американско или било кое друго, да забрани да се воопшто проблематизира, дискутира или отвора прашањето на Преспанскиот договор или на Охридскиот договор. Јас сметам дека под присила договори, било да е присила воена, како со Охрид, или било да е присила политичка силна, со уцена да влеземе во НАТО или со уцена да влеземе во Европска Унија, не дозволива работа и дека конечно ние имавме референдум кај што го кажавме нашето мислење. Но знаете како, не сум јас таа кој што го решава тоа, тоа треба да се... Вториот договор за добрососедство со Бугарија 2017 ја подкопа нашата историја и идентитет. Што ќе додадете? Па мислам дека Бугарија многу греши. Многу греши, а ние со записници отидовме пред Европска Унија, со буквално записници од состаноци, со без представник на македонскиот народ, да кажеме, без соодветни форми и процедури, со помош на тие записници, ние го отворивме прашањето на идентитетот македонски во Европска Унија. Навистина беше крајно неочекувано, шокантно тоа, но мислам дека не губиме само ние, и за бугарите не е тоа добро, треба они да се повлечат. Македонскиот јазик, како што реков пред малку, не е дијалект на бугарскиот јазик. Имаме заеднички точки, ама само пријателски можеме да ги негуваме и понатаму или да ги подзаборавиме. Вака само се доведовме во ситуација да почна одредени анимозитети. Јас деновиве работев на еден текст на нарцизмот на малите разлики. Имам една студија која е објавена во Полска академија на науките и уметностите. Меѓутоа, сега го фатив само тој аспект кој се однесува на југословенскиве, да речем, во потесна смислена збор од балканските народи. И сметам дека колку повеќе еден народ, нели, има внатрешни фрустрации. На големи, на мали народи со големи претензии, нели, мегало претензии. Да. Колку повеќе чувствува дека од внатре нешто му недостасува, дека не е цел како што би требало да биде. Колку повеќе се јавува завист према другиот, према блискиот. Тој започнува да чувствува паника и во паника прави големи грешки. Значи, ние имаме ситуација кога буквално многу минорни, мали разлики, значи има многу сличности меѓу сите југословенски народи, дури и меѓу нејугословенските, а па не меѓу југословенските особено. Значи, со тие мали разлики направивме да се оддалечиме толку многу, што фактички да дојдеме до отсуство на комуникација и отсуство на некоја заедничка визија на иднината, и како пријатели ќе соработуваме во иднина. Значи, нарцизмот, тоа е претерано самобендисаност, до патолошко чувство на тоа дека ти си најголем, ти си најпамен, ти си најпаметен, ти си најавтохтон, нели, прв си тука, најстар си тука на овој простор. Според тоа ги имаш сите историски и други права, за да ги подчиниш другите. Сето тоа е варијација на иста тема, хегемонизам и колониализам културен. Професорке, дали францускиот предлог беше вистински компромис или само прикриен бугарски диктат? Мене ми е многу жал воопшто што Франција влезе во тој, да го наречам, не само диалог, туку политички договор. Случајно или намерно? Па сега не знам, меѓутоа мене ми е жал што Франција стои за тоа и името на председателот на Франција, и јас се надевам дека некој ќе има храброст да се откаже од таа навистина нецивилизирана постапка што не притиска нас, нели? Така. А имаме претензии и покрај целата криза во која што е Европска Унија, се уште во интереси на Европската Унија да час поскоро или уште утре Македонија да биде заедно со другите останати бивши југословенски републики дел на Европската Унија. Професорке, точно 5 минути не останува за финале. Реков дека Македонија е ресетирани по сите шевови.
Не можам да не прашам, цело време водам дискурсот на тоа кај што сте најсилни, тоа е јазикот, културата и сето она, но не можам да не спомнам ресетирање на државата, основно на корупцијата, криминалот. Ја реков секојаш, никош нема да се додворувам на ниједна политичка партија. Реков дека не сум апологет, докажувам фактот што таков ми е статусот, пардон. Но кога ќе видам дека се работи во старт, а по утрото денот се познава, дека се борат политичките субјекти сега, еве со актуелните избидувања во Кочани, веќе влегува длабоко во таа длабока држава Македонија и се обидува таа метастаза што навистина низ цел организам на државата продре да се спречи, да се суочи со зверот, а тоа е криминалот и корупцијата. Слободан, ако ми дозволите, мислам дека сепак веќе постои едно искуство на сите нас во Македонија, пошироко и во регионов, ама сега зборуваме баш за Македонија, постои една свест и критичка, а и отпорност, значи веќе сме имуни на влијанието на длабоката држава, постоја и констелација и меѓународна, нели, која исто така не им оди толку многу во прилог и не верувам дека така лесно ќе се инфилтрираат сега, бидејќи самиот народ нема да дозволи да биде заведен со флоскула за, нели, правда, за честност, против корупција и така натаму, а да биде воведен во едно сценарио кое ќе биде погубно, така што ќе видиме како ќе се развиваат работите, но јас верувам дека народот сепак е умен, има доволно искуство и второ, или последно за емисијава. Не смееме да се служиме и понатаму со тоа гесло дека Македонија толку гнила како држава, толку безперспективна, што единствено што можеме да им посакаме на младите е да емигрираат, да заменат во странство. Прво, ни во странство не се секаде идеални ситуациите. Германија рече, изјави доволно, не ни требаат работници од Балканот, од Македонија. Значи, нам ни е од приоритетна стратешка важност младите да останат во Македонија. Ама да се бориме против системот кој го уништил нивниот просперитет. Имено, имаме сега постава нека се борат и ние ќе се бориме, ама нека се бори. Мислам, имаме влада која е легитимна да ги отвори сите криминални досија од минатото по блиското минато. Дали има ова порака можете да испратите да тие јавачи на апокалипсата, измечари на длабоката држава. Еве видов денеска прочитав американски клип стигна по социјалните мрежи, вика ја не сум хомофоб, да се разбереме, да, не го прифаќам начинот на живење на луѓе кои не се според Бога. Тоа е моје лично оправдување. Но видов дека 3.280.000 долари се дадени за таа заедница. А таа заедница се инкорпорира кај другите заедници во таа Бенетон коалиција која има задача да руши системи, држави, демократски, кои сами себе се дефинират како држави со идентитет, јазик, култура и т.н. Конечно, дали сметате дека ваквиот начин на притисок во една држава како што е Македонија е крај веќе? Јас ги толерирам сите различности, меѓутоа вршење на образовен притисок, злоупотреба на децата од најмали години за одредена идеологија, особено за промена на нивната свест по однос на нешто што некој го нарекол род, така, а науката покажува нешто друго, мислам дека е проблематично и тоа е посебна тема, Слободан, за дискусија, но сум против секаков вид на манипулација на младите по однос на тоа прашање. Кој е вашата порака за крај? Па да веруваме малку и во себе си и да бидеме ние подобри и да... Еве со наслов за ресетот. Па кажав јас, имаме доволно институции сега, мислам, агилни се, нека преземат се, нека не остават ништо нерасчистено. Беше задоволство и чест. Нека има правда. Беше задоволство и преди што бевте мој соговорник, знам дека многу мои колеги ќе ми завидат. Меѓутоа, тоа е моја благодарност за вас што и почитувате, долго години се познаваме, ми бевте гостинка и на друга телевизија. Еве вторник имам соговорничка, ваша добра пријателка, господја Алексич, која ќе биде мој соговорник. Токму ќе говориме за таа различност и се ова што ни се случило во ова
изминато, да речам, лошо невреме, кој навистина остави големи траги, но и пораки дека треба да бидеме позитивни, интегрирани, како да си го спасиме и зачуваме општеството. Мило ми ви пожелувам убава вечер. Благодарам многу, почитувани. Беше задоволство да бидеме заедно со госпоѓа Катица Чулавкова, академик, кој не знам колку да ви опишам како ја се чувствам натре во душата. Задоволство ми е кога ќе имам соговорник кој преди се и над се ја има Македонија во сите пори на својот живот. Задоволство ми е што со мене беше и е во студиото македонка која му пати порака на светот, ќе ја повторам, запаметеа. Нема народ во светот кој сам себе се нарекува, нема друг народ. Ај кажете го, ве молам. Добро, не постои друг народ кој се идентификувал како македонски. Ние сме единствени, според тоа светот мора да го почитува тоа е вистина. И за јазикот? И за јазикот се разбира идентитетот, историјата, континуитетот наш. Не сме дојденци, од тука сме од секогаш. Да сте жива и здрава. Почитувани, што да кажам, само да посакам пријатна вечер. И се гледаме вторник во редовниот термин на Гласот на народот. Ја најавив, госпоѓата Алексич, која ќе биде мој соговорник. Пријатна вечер.